Председателката Гордана Силјановска Давкова ке бара одговор од Софија зошто го немаше државното знаме на средбата со бугарскиот председател Радев. Во став за телевизија 24 од кабинетот на Давкова велат: сакаме да веруваме дека се работи за протоколарен превид. Средбата и заедничкиот ручек поминаа во извонредно пријателска атмосфера. Од пречекот до крајот, она што фрли сенка на настанот е одстапувањето од договорениот протокол за средбата, според кој не требаше да има фотографии во рамките на затворениот простор. Но, за жал, пред почетокот на тета-тет средбата, председателот Радев ја покани председателката да направат заедничка фотографија пред бугарското знаме. Иако ваков потек и чин не беше предвиден, ниту договорен, сакаме да веруваме дека се работи за протоколарен превид, а не за намерна постапка и отстапка од договореното, и веќе утре ќе побараме објаснување од бугарска страна. Изоставувањето на државното знаме на средбата на македонската председателка Гордана Силјановска Давкова со незиниот бугарски колега Румен Радев во Софија предизвика бурни реакции во јавноста. За аналитичарите посетата е добра, за опозицијата дипломатски дебакл. Лидерот на СДСМ Венко Филипче посетата ја нарече невидено понижување на меѓународна политичка сцена. Остро го осудувам ова понижување на државата и државните символи. Покрај понижувањето, Давкова од Софија не се врати со ниједна конкретна порака или договор, додека бугарската страна јасно порача дека не одстапува од позициите. Не слушнавме ниту дали и како Давкова побарала унапредување на преговорите, промена на преговарачката рамка и се што ветуваат. Поранешниот амбасадор Нано Ружин вели дека не е необично на вакви неформални средби да не се истакнуваат знамиња. Тој ја оцени средбата како позитивна, но вели дека барањето за ново преговарање е на погрешна адреса. Вистинската не е Софија, туку Брисел. Оно што може да измериме на председателката е токму таа слика меѓу двете бугарски знамења, бидејќи недостасуваше практично. Таа на неформална средба се обиде да ги даде карактер на официјална средба, но другото спаѓа во нормалните контакти. Не треба, значи, воопшто да гледаме сени с критиката. Посетата е добро што е направена. Изговорот е исто така добар, практично се запознале понатаму тоа да приказна ќе продолжи. Но имаме дипломатски гаф, кое што може би следниот пат би требало да се избегне, но се учиме на грешките. На слична линија е и политичкиот аналитичар Мерсел Билјали. Според него, многу поважна е содржината отколку протоколот на средбата која е нарече приватна или полуофицијална. Значи е прв чекор за да можеме да ги нормализираме односите и не би требало да фрлиме камења и дрве против тоа. Искусниот возлаши бугарскиот председател ги кажа тие ставови во рамките на постојните наши односи, значи Бугарија-Македонија, и кои, би рекол, на професионален начин со одмерени зборови си кажа тоа што е и евентуално што се претендира од нивна страна, а од наша страна, за жал, значи недостасува политичка, дипломатска комуникација, се уште нашиот председател или нашата председателка не може да се ослободи од тоа дека не предава пред студенти. Остри критики стигна од поранешниот амбасадор и дипломат Ѓорги Спасов. За него посетата е импровизација во меѓународните односи. За светскиот македонски конгрес на Тодор Петров, изоставувањето на македонското знаме не е немарен пропуст, туку е смислена провокација на Софија кон Македонија со цел понижување и поигрување со достоинството на македонскиот народ и на државата Македонија, па побара извинување од председателот Радев, а од МНР официјална протестна нота до Бугарија.